Дадоа четири прилики. Алчевски три пати магично интервенираше. Еве, уште еден удар и 1:0 води Македонија во првата вистинска шанса, прилика, можност. Завршуваме со шут кон противничкиот гол. Фисник Исаки постигнува гол. Првиот удар вистински кон голот на Грузија завршува во мрежата зад грбот на Караташвили. Македонија во оваа 52-ра минута доаѓа до предност од 1:0. Нормално е да има радост на клупата на македонската репрезентација. Убаво заврши тука Фисник Исаки. Забележете само чекор во лево со лева, паралелно кон стативата и еден ефектен гол надвор од 16-етникот на противникот на Фисник Исаки, кој доаѓа до својот дебитантски гол во македонската фудбалска селекција за фудбалери до 21 година. Е, ова е веќе нешто друго.